Дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Во Охрид се одржа школа на млади кривичари. За прв пат беше организирана работилница за јакнење на емоционалните капацитети на раководителите и менаџерите на стопанските и нестопанските дејности. Врската на новинарството и областите во кои се пишува секојдневно е нераскинлива и секогаш меѓусебно истите треба да се надополнуваат. Француски тур оператори организирани од компанијата ТАФ Македонија од викендов се во посета на Македонија. Промовирана книгата Патописците пишуваат за Охрид од Гоце Ангеличин Жура. Секој ден да е безбеден е новата кампања на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Од спортот извојуваме, кошаркарскиот клуб АВ Охрид успешно ги одработува подготовките пред предстојната надпреварувачка сезона. Покрај ова во дневников и избор на вести од меѓународниот спорт и светот, започнуваме со трите настани кои го одбележаат денешниот ден. Школа на млади кривичари во Охрид. Француски тур оператори во Охрид за воспоставување чартер летови. Масакар во Трговски центар во Вашингтон. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија У2 започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Во Охрид се одржа школа на млади кривичари во организација на Сдруженијето на млади кривичари. Темата на школата гласи реформата на материјалното казнено право, контекстуални аспекти. Целта на оваа школа е создавање на соодветна платформа како облик на дополнителна едукација, размена на мислења, ставови, искуства и меѓусебно поврзување на младите кривичари од Македонија. Во куќата на Уранија во Охрид околу 70 до 80 млади лица има можност да учествуваат на школата за млади кривичари во организација на Сдруженијето на млади кривичари. Денес се одржа основачкото собрание, а се одбележа и почетокот на работата на оваа школа. На школата учествува врвни експерти и тоа академик Владо Камбовски, поранешен председател на МАНУ, Лидија Неделкова, председател на Врховниот суд на Република Македонија, Джимал Саити, заменик председател на Врховниот суд, Зорица Пулейкова, председателка на Нотарската комора на Република Македонија, подпредседателот на Нотарската комора како и представник од комората на извршители на Република Македонија. Во рефератите се вклучи и председателот на оваа школа, професор Никола Топанчевски, како и помладите колеги од катедрата од Институтот за казнено право на Правниот факултет Јустинијан I од Скопје. Идејата е накратко да ги изнесиме сите новини што се случува последниве 2-3 години во Република Македонија, а се во сферата на казнено право. А тоа е, значи, од хемиската кастрација како нова мерка на безбедност, до некои споредни казни, до релативно големите проблеми што ги имаме при примената на правото, невоедначената казнена политика, понатаму новите санкции, споредбени забрани за присуство на спортски натпрови и така натаму. Значи, со еден збор, се она што е актуелно, се што е ново, а е поврзано со казнено право. Целта на оваа школа е да се најдат некакви решенија за тоа како би можеле да се соочиме со решавање на обштествените, но пред се казнено правните проблеми. Исто така, сакаме да ги поврземе младите луѓе од Република Македонија со нивните колеги од Југоисточна Европа, а понатаму и од светот, додава професор Тупанчевски. Сите ќе имаат можност да на некој начин акцентираат, апострофираат на што е важно во оваа сфера, да дадат свое мислење, придонес, меѓутоа и на некој начин да им помогнеме при некои едни вработувања, содавање на своје сугестии, затоа што не бидам разбран погрешно. Не учествуваат денес само студенти на казнено право мастерот, напротив, има веќе кои што магистрирале, кои што се на докторски студии, има адвокати, има луѓе кои што се од академија за суди и јавни обвинители, така што, значи, мешана е, меѓутоа, најмалиот заеднички содржател им е казнено право.
До крајот на годината се планирани уште две вакви трибини. Првата, која треба да се случи на крајот на месец октомври, е во договор со Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство на Република Македонија. Вториот настан е планиран да се случи во средината на декември, каде идејата е да се поканат кривичари од странства, а темата ќе биде новиот кривичен законник во Република Македонија. Клучот на успехот како на професионален, така и на семеен план е развојот на емоционалната интелигенција. Со таа цел за прв пат беше организирана работилница за јакнење на емоционалните капацитети на раководителите и менаджерите на стопанските и нестопанските дејности. На оваа еднодневна работилница присуствуваа еминентни професори кои разменуваа искуства и знаења, како таа емоционална интелигенција да се развива со што би се подобриле условите на работното место. Емоционалната интелигенција представува една современа и нова психолошка парадигма, која што во академските кругови е особено голема. Со таа цел во Охрид се одржа работилница на која менаджерите во стопанските и нестопанските дејности се обучуваа за новите трендови за јакнење на емоционалните капацитети. Овде е била речи од... Тука стануваше збор за теорија на емоционална интелигенција, незино дефинирање. Таа представува способност, потенцијал за решавање на проблемите кои се поврзани со емоционалната сфера од нашиот живот, па така кога имаме некој проблем, треба да знаете како најбезболно да го решите. Емоционалната интелигенција помага при решавање на реалните проблеми со кои секојдневно се соочуваме. На работилницата присуствуваа професори, стручни соработници и други експерти во оваа област, каде разменуваа искуства и знаења со цел односите на работниците и менаџерите да се подобрат, да се вклучи емоционалната интелигенција во тој дел, како би се добила и подобра работна средина без голем стрес и нервоза, без притисок, што би резултирало со одлични резултати на работното место и во работата. Ова обука е програма за развој на личните и професионалните емоционални компетенции на раководителите, на потенцијалните и на актуелните, што значи ако личноста има добра емоционална самоконтрола или високо ниво на емоционални компетенции, тоа има директна рефлексија во неговиот професионален развој и обратно. Ако менаджерот или раководителот има високо ниво на емоционална компетенција или интелигенција, тоа значи дека тоа има директна позитивна рефлексија и во семејниот живот и во тоа холистичко гледање секако можеме да ја најдеме и главната формула. Ова прашање треба да се актуализира бидејќи развој на емоционалните и другите компетенции на личноста се клучат за успех на личноста во семејството и на професионален план. Во таа насока најважно истата да се внесе во училиштата, во училишните програми, со што би се учеле децата уште од мали нодзе за тоа да ги контролираат своите емоции и социјалната емоционална интелигенција да се развива, со што би имало помалку конфликти. Еден новинарски текст или историја своето вистинско значење го добива кога истата ќе биде разбрана од оние кои ја гледаат, слушаат или читаат. Тоа се постигнува ако информациите кои се објавуваат бидат непристрасни, точни и секако раскажани на разбирлив и едноставен начин кој секој би можел да го свате. Врската на новинарството и областите во кои се пишува секојдневно е нераскинлива и секогаш меѓусебна. Истите треба да се надополнуваат. Новинарството и медиумите пренесуваат најразлични информации до луѓето и врз основа на тоа пренесување влија на нивната свест. Доктор Улрике Бутмалоу од Институтот за демократија, медиуми и културна размена вели дека нераскинлива е врската помеѓу новинарството и секоја област во секојдневното живеење. Првото правило е да започнеш приказна како лично искуство, затоа што таа преку новинарството, преку медиумите оди до јавноста која полесно го сваќа на тој начин. На тој начин само може да ги поттикнеме луѓето да го сватат тоа што се случува во нивната околина и секако независно за која област на информирање се работи, мора добро да сме упатени за да знаеме дали информациите кои ги пренесуваме се релевантни и точни пред се. Таа вели дека новинарите мора да бидат во корелација со стручни лица, кои добро ќе им објаснат некои работи од одредена област за која се информира. Таа врска е нераскинлива и мора да се поддржат меѓу себе, затоа што на тој начин ќе се постигне целта на вистинското новинарство и ќе се влијае на луѓето. This is always difficult to say because
Ова е многу тешко да се каже затоа што многу од новинарите кои пренесуваат за одредена област не се доволно упатени. Тие може би слушнале за нешто, но ја немаат онаа правилна слика за тоа што навистина се случува. Но и во ситуации каде што се сретнале со стручни лица од областа, тие сепак не знаат секогаш за што се работи. Затоа е најважно добро е да се упатат да разменат мислења и само на тој начин она што се пласира во медиумите ќе постигне целта. Таа вели дека секоја област за која секојдневно се пишува мора да биде поддржана од новинарството и секако од стручните лица. Приказната која ќе се пренесе низ медиумите го добива она вистинско значење кога истата ќе биде разбрана пред се од луѓето кои ја слушаат, гледаат или ја читаат. Француски туроператори организирани од компанијата TAV Македонија од викендов се во посета на Македонија со цел да ја вклучат во нивните балкански тури преку воспоставување редовни чартер летови од Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Представници на 6 туристички друштва следниве дена ќе се запознаваат со убавините на Охрид и со туристичките потенцијали на градот и неговата околина. Наврво на агендата на посетата ќе биде почнување нови чартер летови од аеродромот Свети Апостол Павле преку привлекување на француските туроператори. Привлекувањето на овие туроператори да ја вклучат Македонија и Охрид во нивните туристички пакети во рамките на балканските земји е од особена важност како за развој на туризмот, така и за раст и развој на економијата. Организирањето на посетата на најголемите француски туристички компании во Македонија е дел од постојаните активности што TAV Аеродроми ги спроведува со цел да привлече нови авиокомпании и туроператори на македонските авиопристаништа. Покрај состаноците со TAV Аеродроми за француските туроператори ќе биде организирана и средба со Општина Охрид, а тие ќе имаат можност да ги видат и посетат најпознатите културно-историски локации во градот и неговата околина. TAV Македонија, која што е дел од холдингот TAV Аеродроми, ги заврши првите 8 месеци од годината со 19% порасна бројот на патници на аеродромите Александар Велики во Скопје и Свети Апостол Павле во Охрид, достигнувајќи бројка од 1.211.588 патници. Во исто време бројот на летови се зголемил за 12%, односно се искачи на вкупно 11.459 авионски операции. Промовирана книгата Патописците пишуваат за Охрид од Гоце Ангеличин Жура. Книгата е дело кое во себе ги содржи најинтересните збиднувања за градот Охрид, како и голем број мапи, фотографии и цртежи за градот Охрид. Ова е 15-тото дело на авторот и е една благодарност до Охрид за тоа што ни дозволи не само да ја видиме неговата убавина, туку и во него да живееме и твориме. Патописците пишуваат за Охрид, конечно ја доживеат својата промоција пред Охриѓани. Имено се работи за дело на нашиот неуморен историчар, истражувач, влюбеник во Охрид, Гоце Ангеличин Жура, кој на едно место успеа да ги собере најинтересните моменти врзани за градот, а пишувани од луѓе низ вековите наназад. Сака да ви кажам, идејата вие начнавте ми беше, мислам, од стотици патописти што пишувале за Охрид ове изминати векови. Јас ги собрав оние најважните, започнувајќи од Идриси од 11 од 12 век, па се до Джон Фостер во 1905 година. Значи тука спаѓаат Бранислав Лучич, Пуквил, Хан, Григорович, Охриджането с Пространов, Ами Буе. Но јас ги собрав во една книга најинтересните моменти кои се за Охриджани. Во книгата која 15-то дело на авторот, замислата е да изгледа како мапа и во неа се опфатени 21 патописец. Книгата содржи голем број слики, мапи и цртежи од градот. Како што би рекол авторот Ангеличин Жура, ова е навистина ретко издание и секој охриѓанец треба да го има во својот дом, за да раскажува за мошни интересни избиднувања за градот на светлината во минатото. Најстарата слика е ставена, таа е направил Хан во 1863 година. И зато ние на нашата насловна страна го даваме онај од горица поглед на Охрид. Потоа од 1888 се остатоците на Джелади Бенкулите, па потоа стари фотографии на Имар Джамијата или Климентовиот универзитет од 1888. Но интересно е што натре имаме и две карти од времето на Самиловата патриаршија во 1020 година, германски карти, која била големината на Охридската патриаршија од Јадранско море до Црно море, од Белград до Египет.
Егејско море. Тие се важни. Имаме многу убав цртеж од Едвар Лили 1848 година и од Кризман од 1922 Чинаро, да види како бил убав. Ова е една мала благодарност за Охрид, кој ни дозволи не само еднаш да ја видиме неговата убавина и да заминеме, туку во него да живееме и твориме, додава авторот на книгата. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со нова кампања за заштита на децата во сообраќајот. Кампањата е насловена како секој ден да е безбеден. Со оваа кампања уште еднаш ја потенцираме највисоката општествена цел и врвниот општествен приоритет на поединците и на надлежните институции. Безбедноста на децата се вели во соопштението на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Кампањата ќе се реализира во соработка со Обштинските совети за безбедност на сообраќајот на патиштата и со надлежните институции на ниво на Република Македонија. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата цели кон тоа да се задржи континуитетот на сообраќајна едукација, а со тоа децата да се стекнат со трајни навики кои секојдневно ќе ги практикуваат во текот на целиот живот, а со тоа да се унапреди безбедноста на сообраќајот на патиштата, како кај децата, така и кај возрастните, преку практикување на повисоко ниво на култура, свест и одговорност во сообраќајот. Активностите од кампањата ќе бидат реализирани во наредните 6 месеци, кога ќе бидат организирани повеќе јавни настани за подигнување на свеста за заштита на децата во сообраќајот, едукативни материјали и предавања за децата и возрастните, дефилеа како и реализација на голем број активности, меѓу кои децата како коректор на возрастните, организација на сообраќајно едукативни предавања во детски градинки на тема детски седишта и поделба на едукативен материјал, боинки и картички со пораки кои ќе бидат подарок за родителите од нивните најмили. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и понатаму ќе се заложува за безбедноста на децата во сообраќајот, тргнувајќи од фактот дека во 2015 година вкупно 22 лица на возраст од 18 години го загубиле животот во сообраќајни незгоди, од кои 9 биле деца на возраст до 4 години, се вели во соопштението на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Седма година поред во Тетовско ТРЦ се организира манифестацијата Ден на гравот. Целта е преку дружење и различни активности да се промовираат вредностите од Полошкиот регион. И овој пат се подготвуваше Тетовското гравче како еден од најквалитетните земјоделски производи. Мирис на тазе варено тетовско гравче се ширеше денес во ТРЦ. Оваа година на веќе традиционалната манифестација Ден на гравот. Гравчето се подготвуваше за околу 400 гости. Повкусен е кога се прави во поголеми количини, вели главниот готвач Мирко Ѓорѓевски, опишувајќи ја постапката на подготовка. Ставаме овде во казано 40 кила грав, 10 кила пипер, 10 кила кромит, 2 кила патлижан, а лук 1 кило ставам натре и тоа после тоа док се не вари, не го мешаме. После кога ќе се свари, ставаме една жалпашка во него и кога ќе го ставиме за пршката, после на крај ставаме Макдонос, бибер и ловаров лис. Кога се прави во казани ваке, гравот е дупло повкусен. И бидејќи се во голема количина се припрема и затоа е многу повкусно. Производителот Стречко Анчевски повеќе од 50 години се занимава со производство на граф. Тој вели дека низ годините производството на оваа култура се повеќе се намалува. Аз се занимавам од малено, веќе 60 кусур години имам, сам наследил, како сам наследил земјата, дајќи сам наследил работата. Едно време сеам 15-20 декара, сега сме дошли до 7-8 декара. Зошто тешко се работа, вручина година ме на јавна левише. И... Оваа манифестација е со цел да се промовираат вредностите и природните богатства во Полошкиот регион, но и да се продолжи традицијата во производство на препознатливото тетовско гравче, велат организаторите. Една од целите на манифестацијата е, значи, продолжување на таа гранка на земјоделието, одгледување на гравот, бидејќи ние, да речам, во тука во овој регион сме препознатливи по гравот и гравот е познат сигурно во поранешните југословенски простори.
Мислам дека младите го ја продолжуваат таа култура да ја работат. Ден на гравот се организира седма година поред од страна на Центарот за едукација и развој во соработка со постојана работна група за регионален рурален развој, Македонското еколошко друштво и Општина Теарце. Кошаркарскиот клуб АВ Охрид успешно ги одработува подготовките пред предстојната надпреварувачка сезона. Тие своите тренинзи ги започна во Охрид и ги продолжија во Хрватска и Црнагора, каде одиграа неколку пријателски надпревари со тамошните екипи. До стартот на сезоната од управата најавија дека кошаркарите ќе одиграат уште неколку контролни средби со екипи од Македонија, пред да го започнат прволигашкиот сон во македонската кошаркарска елита. Кошаркарскиот клуб АВА Охрид, кој минатата година имаше супериорен настап во втората македонска кошаркарска лига и убедливо го освои првото место на табелата, што пак има возможи искачување еден ранг повисоко, односно настап во најсилната кошаркарска лига во Македонија, успешно ги започна подготовките на 10 август. Физичките, како и тактичките подготовки, кошаркарите ги започнаа во Охрид, а успешно ги продолжија во Црна Гора и Хрватска, каде со тамошните екипи одигра и неколку подготвителни надпревари. Ние стартувавме уште на 10 август, поточно тогаш се собравме на 11 почнаја тренинзи, се направивме тие подготовки физички овде и се искористивме близина на Црна Гора и добро време и клубовите кои што стартуваја тамо да одиграме трие пријателски надпревари. Припреми, да кажеме, надпревари. Костурот на екипата се базира на македонските играчи, кои настапуваа за клубот минатата сезона. Но управата и раководните лица доведоа и 4 засилувања, со кои сметаат дека ќе бидат конкурентни на останатите кошаркарски гиганти во Македонија, како што се работнички МЗТ, Куманово, Карпош, Соколи и така натака. Имаме 4 нови засилувања. Тројца играчи се од Србија, Василич Милојко, Милојвич Лука, Саша Ѓорѓевиќ, кој е на поштеда, има неки мали проблем со нога од следниот натпревар ќе играе тој. И имамо дете од Бор кој му изрисувавме пасош македонски, мајка му од Прилеп. Дечко 19 години и мислам жестоко треба да се рачуна на него. Синоќа избраниците на Петар Чочоровски одиграа пријателски натпревар со Пелистер на домашен терен, кој го решија во своја корист. А до стартот на надпреварувачката сезона, Ѓорѓевиќ најави дека ќе одиграат уште неколку контролни надпревари. Тој исто така најави дека кошаркарите се потполно спремни и дека очекува на секој надпревар да се борат за освојување на целиот плен, а посебно на домашен терен, каде се надева дека безрезервно ќе бидат поддржани и од охридската публика, како и од навивачката група Рибари. Во денешното издание на Дневникот во спортскиот блог ви известуваме и за настапот на Охридскиот ракометен клуб Охрид 2013 во битола против екипата Еврофарм Работник во рамките на второто коло од Суперлигата. Во одвај за четвртиот контролен надпревар на кошаркарскиот клуб АВ Охрид, кој овој пат на домашен терен беше поуспешен од битолски Пелистер. Охридските ракометари го претрпеа првиот пораз сезонава во Суперлигата, откако загубија од Еврофарм Работник со 18:17 во дербито на колото. Гладиаторите речиси целиот надпревар има водство и контрола на резултатот, но слабиот и неефикасен финиш ги чинеше пораз. На дербито РК Охрид имаше поддршка од навивачката група Рибари, но на крајот охридјани со наведнати глави ја напуштија салата во битола и треба да жалат за пропуштеното, затоа што не заслужија пораз. Ова беше второ гостување на Охрид на почетокот од сезоната во Суперлигата, поминато неделното во Скопје, каде беше совладан Работнички. Првата средба пред својата публика охриѓани ќе ја имаат во третото коло, на надпреварот со Борец од Велес во салата Билјанини извори. Во
во продолжение на дневников започнува графички приказ на О2 Метео. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија, имајте пријатно попладне.